Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, сите рокови се пробиени. Трпението на граѓаните е при крај. Длабоката политичка криза во Македонија треба побрзо да заврши. Уставниот суд мора веднаш да се изјасни за уставноста на законот за специјално јавно обвинителство. Недозволиво е повеќе од 8 месеци да трае постапката за изјаснување на Уставниот суд и правдата да се држи во заточеништо. Додека не се изјасни Уставниот суд за уставноста на законот за специјално јавно обвинителство, пратениците од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалициските пратеници нема да учествуваат во работата на собранието. Пратениците имаат обврска да действуваат во заштита на институцијата символ на правдата и вистинската борба против криминалот, што едногласно ја изгласаа. Сите политички партии треба да докажат дека на вистина ја подржуваат работата на специјалното јавно обвинителство. Парламентарните партии својата вистинска подршка за работата на специјалното јавно обвинителство ќе ја докажат доколку и тие не учествуваат во работата на собранието. Тоа се однесува секако и за независните пратеници. Ова е особено важно по вчерашното срамно обраќање на Ѓорѓи Иванов и обидот да го наруши угледот, статусот и правната поставеност на оваа независна институција и да отвори пат за намерата на Груевски да го суспендира специјалното јавно обвинителство. Договорот од Пржино не може да се смета за одржлив без обезбедување на владење на правото и почитување на законите. Единствениот излез од длабоката политичка криза во која Никола Груевски ја втурна Македонија е можен само преку владење на правото и исполнување на условите за слободни, фер, демократски и кредибилни избори. Преку прочистување на избирачкиот список, реформи во медиумите, формирање влада која што ќе создаде услови и ќе спроведе слободни, фер, демократски и кредибилни избори. Активната улога и разбудената граѓанска свест во Македонија е нова вредност. Мора да се уважи и да се почитува граѓанскиот глас. Прогонот на граѓаните кои што протестираат мора да прекине. Истовремено истакнуваме дека опозицијата се согласува граѓаните да бидат активно вклучени во преговарачкиот процес. Ќе направиме се што е во наша мок граѓаните да бидат директни учесници во решението на кризата. Борбата за правда, слобода и демократија продолжува. Во Македонија ќе има слободни, фер, демократски и регуларни избори. Благодарам.